Скафандери, маски, ракавици и расстојание од 2 метри. Дали граѓаните во вакви услови ќе излезат да гласаат на следните парламентарни избори? Според новата законска уредба на владата, граѓаните задолжително треба да носат маски за да го спречат неговото ширење. Како што се најавува одредени мерки, меѓу нив и социјалното дистанцирање ќе важат можеби до крајот на годината. Но како би изгледали изборите доколку се одржат во летните месеци, односно најдосно до септември? Председателот на Државната изборна комисија Оливер Дерковски за ТВ21 вели дека одлуката дали ќе има или нема избори и во кое време, пред се треба да зависи од одлуката на здравствените власти. Ние како Државна изборна комисија сме подготвени да организираме избори, меѓутоа подготвени да организираме избори во нормална атмосфера, во нормални услови. Дерковски вели дека организирањето на избори во вакви услови и посебни протоколи подразбира овозможување на исти такви услови од страна на државата и намален процент на излезеност кај населението. Времето кој што ќе треба еден гласач да го оствари своето право на глас, автоматски ќе се пролонгира, рачунајќи тука на сите оние потребни процеси за контрола, за проверка на гласачот, симнување на ракавиците, прскање со спреот, контролата со УВ ламбата, па дезинфекција на самото гласачко место и така натаму, што значи дека ќе се доведеме во ситуација да за целиот изборен ден веројатноста да излезат поголем број на граѓани ќе биде многу помал. Генералниот секретар на СДСМ Љупчо Николовски веќе излезе со став дека на престојните парламентарни избори задолжително ќе биде носење маска и одржување 2 метра безбедносна дистанца. Изборите кои требаше да се одржат на 12 април беа одложени со воведување на првата вонредна состојба на 18 март. Во меѓувреме председателот Стево Пендаровски кон средината на мај свика лидерска средба на која треба да се разговара за натамошниот тек на политичкиот процес, но исто така и за можните термини за одржување на парламентарните избори. Дали на изборите ќе одиме со маски и ракавици останува да видиме.